zaljubile se dvajca mladi. Dvajca mladi, dve ađami. Mi dočula kučka mašteja, ta mi otišla na Novi Pazar, ta mi kupila gorka voda i mi otrula dvajca mladi. Momče to umre na pladnina, mome to umre k večerina. Mi dočula kučka mašteja, mi pregnala kola četvorna, ta ji odnela među dva rida, ta ji tamo zakopala. Od grobot na mome to nikna dolga loznica, od grobot na momče to nikna crven trendafil. Moma pušti loza kon trendafil, trendafil pušti granče kon loznica. Oti ljubov si ima, dvajca mladi, pak se združija. この絆は地上の生涯が終わるまで続きます。しかし
夫婦の絆はそれを超えて永遠に続きます。
raz me načuka. Od čaša mi je mačno, od čiše se ga pijam i nogu često po šankovi spijam. Gospodjice, se izvinuvam. Da, povelete. Oh, prostete, se zbuniv. Vije, smijem da ve prašam nešto? Ne znam kako da vi objasnam, no vije mnogo me podsjetuvate na jedna ličnost što odavna ja poznavav. Ve molam, nemojte pogrešno da me razberete. Odavna sum izlezen od štip. Be vo stranstvo. I prva dojađam, poreči si, 4,5 decenije. Ova jas ne... Bevte vo stranstvo? Kade? O, Japonija. Ušte od 1978. godina sum tamo. Ta godina maturirav i vednar zamjenav so semejstvoto. A što sakavte da me prašate? Mnogo me podsjetuvate na jedna moja davnešna poznanička. Не само познаничка, таа ми беше, како да ви кажам, таа ми беше голема љубов од гимназијата. Се викаше Јана. Ете така за миг помислив дека е таа. Многу си личите. Јана? Да не е Јана Македонска? Да, да. Ја познавате ли? Да не ви е роднина или може би мајка? Е, господи! Дали ми е мајка? Па на некој начин... Навистина? Каква судбина! Простете, девојко, но не можам да ја задржам лавината од емоции и сеќавања. Да не ме разберете погрешно... Не, напротив, продолжете. Јас вашата мајка... Вашата мајка многу ја сакав. Навистина? Тоа сигурно било многу одамна. А како е сега вашата мајка? Мајка ми? Па... Добра е. Многу да ја поздравиш. Од Александар. Ке знае таа. Ве молам, раскажете ми за вашата врска. Сакам да слушам такви работи. Кога сте биле заедно? Каде сте се запознале? Па, помнам како да беше вчера. Со мајка ти се запознавме на роденденот на мојот друга Славе. Славе Ивановски.
беше март 1976 година. Потоа се слушнавме по телефон и ја поканив да излеземе на корзо. И така, така почна нашата љубов. Ги користевме сите прилики за да се гледаме. Навечер на корзо, а преку ден се собиравме на кафе. Тогаш беше забавно гледањето на кафе. Имавме другарка, Станче Трајанова. Е, таа убаво гледаше на кафе. Ја знам Станче Трајанова. Навистина? Е, баш би сакал да ги видам моите другари од гимназијата и од детството. Продолжете понатаму. Што се случи со вашата љубов? Јас и мајка ти имавме наша песна, Јана, од скопската група Триангл. Не верувам дека ја знаеш. Е, тогаш имаше вечерно корзо, а имаше и дневно, кое го викавме парада. Одевме и на кино, и на игранки. На игранките свиреа штипските рокери. Бошко, Злате, Ринго, Селјадин, групата Јагуари, ромската група Искендер. Е, имаше еден Раде Рогожаров, па Трајче Манев, брат му Дане, а јас и мајка ти бевме влюбеници во рок музиката. Може би ти има кажувано за ова? Ги знам од генерацијата. Сигурно и денес се слуша таква музика. Да, ама тогаш тоа беше поредко. Ретки беа и плочите со рок музика. Ги купувавме и си ги менувавме или се собиравме заедно да ги слушаме. Ги помнам од генерацијата Трајче, кој тога свиреше на тапани, мислам Кацаров, да. Браќата гитаристи Димче, Љупчо, па имаше уште еден тапанар Трајче, Типчето. Нериман од мојот клас. Имаше и други кои сум ги заборавил. Но повеќето од генерацијата главно слушаа забавна музика. Е, какво време беше тоа. Да не претерав малку. Кажете ми ако ви е незгодно. Просто ве окупирав со имењата од моето време, но верувај, спомените незапирливо ми навираат. Не, не, напротив. Ги знам сите тие што ги спомнавте. Може би и ги имам видено, не така одамна. Продолжете. Летото 1976 година. На летниот стадион Джексон, кај театарот. Концерт одржаа токму Триангл од Скопје. Тие беа првата македонска рок група која одеше на турнеи. Јас и мајка ти цело време стоевме прегрнати во првиот ред, кога ја засвиреа нашата песна Јана. Таа цврсто се прилепи до мене и додека другите околу нас скокаа, ние останавме прегрнати со солзи во очите. Тоа никогаш нема да го заборавам. О, Јано, Јано, дојди ти во муку. Не оди ме близко, вече рано, рано. О, Јано, Јано, во ме ти бело. Концертот, откако ја испратив дома, се вратив во Джексон со мојот школски другар Симе и останавме со членовите на Триангл цела ноќ. Гитаристот се викаше Борче, беше вистински виртуоз. За жал, загина во собраќајка во 1977 година. Ко знам Борче од Триангл,
А зошто раскинавте? Да, има фотографии од него. Со мајка ти одевме се до почетокот на 1978 година. Голема љубов беше тоа. Потоа другарка и Лидија направи да раскинеме. Еден куп лаги ми изнакажа за мајка ти. Отпосле дознав дека тоа го направила поради љубомора, но беше доцна. Недолго по матурската ја заминав. Не сакав да слушам ништо за никого од Штип. Само повремено гледа вести за она што се случи со Југославија и Македонија. И денес не контактирам со никого, а не користам ни Фейсбук. Но ете, животот е непредвидлив. Не одам на нешто ме натера да дојдам. Да видам што има останато од оној Штип што јас го знам. А и да се видам со преостанатите роднини пријатели. Сватив дека е залудно упорно да се бега од корените. Нек ни скоро дојдов. Во декември 1975 година гостуваше нашата најомилена група Бијело Дугме. Одржаа два концерти во киното од 6 и од 8 на вечер. Ние кажавме на професорката по англиски, Стојанка се викаше, да, дека ако не не пушти последниот час, ќе избегаме цел клас. Јас тогаш седев во првата клуба со мојот најдобар другар, Ангел Арсов. И често бегавме од часови. Кој знае како е тој? Ангел Арсов? Го знам. Навистина? Е, ќе го поборам и јас. А колку спомени ме врзуваат за корзото. Постојано го префрлаа ту од едната, ту од другата страна од Отиња. Знаеш дека кога утрото поминав по кејот на Отиња, си замислив дека корзото се уште живее во некој виртуелен свет, дека киното се уште постои и во него се уште се прикажуваат филмови и концерти од наше време. А во гимназијата е се уште нашата генерација со професорите, служителите. Но таков е животот. Следе вести за меѓусебните војни помеѓу републиките кои некогаш се колнеа во братство, единство. Добро е што баре Македонија се осамостои без крвопролевање. Додуша, работите не ви цветаат, но да се надеваме дека ќе се поправи. Сега јас морам да одам. Имам закажано вечера со некогашните малски другари. Киро, Владо, Јоцо, Димче. А многу би сакал пак да се видиме. Но овој пат ти да ми раскажуваш за мајка ти. Еве, например, утре. Ако имаш момче, доведе го и него. Ке ве водам на вечера. Ми кажаа дека имало некој паб Fools and Horses, каде се слушала само рок музика. Па можеме да се најдеме таму. Јас честам. Само сакам да ми раскажуваш за мајка ти. Тоа е се. Доведи си го и момчето. Не. Нема да може. Зошто? Да не имаш некои други обврски? Тогаш кажи кој ден ти одговара и јас цело време сум слободен. Не, немам други обврски. Но нема да може. Зошто не можете да излезете со мене ти и твоето момче? Јас немам момче. Добро, тогаш доведи си некоја другарка или другар.
Во име на старите времења, сакам да ве почестам. А пред се сакам да ми раскажуваш за мајка. Реков дека не можам да излезам. Не можеш или не сакаш? Ако не сакаш, тогаш нема проблем. Сакам, ама не можам. Ти не разбираш. А што не разбирам? Јас не можам да излезам затоа што... Затоа што? Затоа што... Јас не сум ќерка и на Јана. Јас сум твојата Јана, љубов моја. Но јас сум мртва. Починав уште во 1978 година. Недолго откако ти замина. Ја знам Станче Трајанова. Ангел Арсов? Го знам. Твојата Јана, љубов моја, но јас сум мртва. Починав уште во 1978 година. Недолго, откако ти замина.